Јас сум Тамара Ристоска. Имам 27 години и работам како глумица. Секоја професија си има своја тежина. И секој си има свој начин да се рекреира. Мојот начин е возење точак. Обожавам да ги завртам педалите и да се препуштам по инерцијата на Скопје. Возам точак уште од 6 годишна возраст. Од самиот почеток ми беше забавно да го пронедам балансот и одеднаш се да почне да се менува околу мене. Скопје пред 50 години бил зелен град и важел за еден од најудобните рамни градови за возење точак. Се возело активно и за разлика од денес имало помалку автомобили. Но денес да се вози точак во Скопје, значи дека треба да бидеш снаодлив, прилично трпелив, најчесто внимателен, понекогаш силен и авантурист. Скопјани обожаваа да возат. Но понекогаш инфраструктурата на градот не им го дозволува тоа. Но тоа не ги спречува во свој стил да останат лојални на својот точак и возењето. Веќе 7 месеци сме во пандемија. Се отворија многу прашања за здравјето и нашиот однос кон животната средина. А велосипедот стана најбезбедниот транспорт со кој се избегнува гужва и затворен простор. И исто така, одлично превозно средство за спортување и забава. Навистина се радувам кога Скопје е критично и излегува на мирен протест со својот велосипед. Во изминативе 6 години, Скопје доби бројни велосипедски патеки. Но искрено се прашувам колку луѓе и колку критични маси треба да се организираат за да видиме позначена промена. Крајно време е да се превземе акција за воздушното загадување, да се намалат CO2 емисиите и со тоа да ја намалиме брзината на климатските промени кои ни се случуваат. На точак, на критична маса, јас возам за подобар живот во Скопје.